Јавното предпријатие ИСАР обвинува за црна кампања против предпријатието и најави кривични пријави. Имено во саботата на форумот на граѓаните кој го организираше СДСМ во рамки на кампањата за локалните избори, еден наш сограѓанин покажувал шише со матна вода, при тоа тврдејќи дека штипјани пијат нечиста вода. Ке поднесе кривична пријава против лице кое што ширише дезинформации и спекулации дека водата од градскиот водовод не е испарна за пиење, кој што мафташе со шише со гадна вода за пиење, нанесе голем страф и немир меѓу населението на општина Штип. Нашите телефони секојдневно звонат да граѓаните прашуваат дали водата е испарна за пиење. Во текот на денешниот ден е земена мостра од водата од чешмата во домот на Штипјанецот, а направените анализи покажале дека водата е бактериолошки и хемиски исправна. Во филтер станицата во текот на 24 часа постојано се врши контрола на технолошкиот процес на преработка и контрола на квалитетот на водата која се испорачува. На дневна основа постојано се испитуваат физичко-хемиските и микробиолошките параметри на водата, како на излез од филтер станицата, така и долж водоводната мрежа. Освен во нашата лабораторија, редовно се врши контрола на квалитетот на водата и од страна на акредитирани лаборатории од овластените институции Центар за јавно здравје Штип и Институт за јавно здравје во Скопје. И сите досегашни анализи покажуваат дека водата е чиста и безбедна за пиење, односно одговара согласно правилникот за безбедност на вода. Работна единица водовата и канализација на територија на општина Штип има околу 50 мерни единици каде се испитува квалитетот на водата за пиење. Сите резултати добиени од релевантните институции покажуваат дека општина Штип има здрава и безбедна вода за пиење. Своја реакција за ова случување имаше и ВМРО-ДПМНЕ. Жално е во 21-виот век некој да сака да ни продава вакви лаги за квалитетот на водата, а со тоа да сака да добие дневно политички поени. За јавно изнесените невистини ИСАР ќе поднеси соодветни пријави за клевета, навреда и ширење на дезинформации со кои се продуцира немир, страф и несигурност кај граѓаните.